Над 200 засадени рози доби Кочани во рамки на националната акција „Македонија, земја на цвеќето, земја на розите“. Активноста во овие два дена ја прифатија и учениците и возрасните, а нејзин носител беше локалната самоуправа. Цвеќиња се засадуваа на неколку локации во градот, меѓу кои и кај кружниот тек на улиците Тодосија Паунов и Кеј на Револуцијата. Таму беа претставници од општинската администрација и од комуналното претпријатие „Водовод“, кои дадоа и личен придонес во акцијата. Би сакал од овде во кружниот тек да упатам еден апел до сите граѓани на општина Кочани, во сопствените дворови, во разните училишни дворови и на други локации каде што е можно да се вклучат во оваа акција и да допринесат во разубавување на нашиот град. Сите знаеме дека покрај декоративната функција на розата, таа има и еколошка функција, бидејќи ги собира тешките метали, со што ќе допринесеме и за зачување на животната средина. Во активностите на националната акција за засадување рози се вклучи и локалната самоуправа на Виница. Поголем број садници во соседната општина беа засадени во градскиот парк и на булеварот, а се расчистуваа и училишните дворови. Исто така, во основното училиште „Славчо Стојменски“ беше организиран саем за продажба на рачно изработени рози. Акцијата „Македонија, земја на цвеќето, земја на розите“ годинава се реализира за прв пат и доаѓа како надополнување на активностите за одбележување на 21 март, денот на пролетта.